Навистина ми е чест што сум денес овде и ви благодарам на поканата. И се надевам дека се во ова денес што се случува нема да остане само денес. Знаете, сите зборуваме, ова е денес во чест на денот за подигнување на свеста за цистична фиброза. Сите зборуваме за денови, за месеци за подигнување на свеста. Меѓутоа, она што треба да се случува во текот на целата година. Грижата за секоја поединечна состојба, за секоја поединечна болест, треба да биде наше секојдневие. Вчера, исто така, имав чест да бидам поканета на крводарителската активност, која што беше во чест на денот на цистична фиброза. И знаете што ме запрепасти? Тоа што сите имаше голем број дарители и одлична беше акцијата, секоја чест на организаторите и на вашите колеги, трансфузиолозите. Прекрасно организирана акција. Но она што ме запрепасти е тоа што сите дарители беа или членови на семејствата на болни со цистична фиброза или нивни пријатели. Свеста треба да се подигне кај пошироката јавност. Треба да работиме на подигнување на свеста на целото општество. Затоа што не знаеме од каде може да дојде помошта. Затоа што сите треба да сме солидарни, сите треба да имаме емпатија и да помагаме не само фамилиите кои што секојдневно се соочуваат со овие проблеми. Јас, да не речам, четврт век веќе работам, дел од нашите пациенти се пациенти со ретки болести, со цистична фиброза, и ние се соочуваме, иако не можам да кажам секојдневно како моите колеги на овој оддел, меѓутоа сепак и ние сме свесни со какви проблеми се соочуваат. И се обидуваме да најдеме некакво решение кое што е моментално. Меѓутоа, проблемот е што мора системски да се решаваат проблемите. Знаете како? Секојдневно има напредок во развојот на терапијата. Медицината премногу брзо се развива. Ова пандемија со ковидот само ни е знак колку брзо напредува медицинската наука. Ние за колку кратко време добивме современи вакцини, имаме и лекови кои што за кратко време ќе бидат аплицирани. Значи, развојот на науката ни овозможува да го пролонгираме животниот тек на сите пациенти. Конкретно, како што споменавте, морам да кажам дека навистина последните години и по сведоштвото на моите колеги, навистина е направен огромен исчекор во третманот, дека нашите протоколи се согласени со европските и дека ние не заостануваме во однос на применетата терапија. Меѓутоа, мораме да се бориме да примениме се она што е ново. Значи, колку што е можно повеќе да се набавуваат нови, по-добри и поефикасни лекови. И она што исто сметам дека е важно, да се работи на обезбедување на функционалност на центарот, кој што може би е добро да се размислува, како што споменавте, вчера го дискутиравме тоа. Идејата е да се направи регионален центар, или да не речам балкански можеби, затоа што иако имаме во нашата држава околу 130 на пациенти, како што споменавте, што е релативно голем број во однос на ретките болести. Сепак тоа е еден мал број и добро би било да се комуницира барем на регионално, а подоцна и на европско, па и на глобално ниво, и на таков начин да се следат трендовите, да се прават некои понатамошни проекции, што би можело да се соврши и каде би можело да се оди понатам. Така што постојат многу работи на кои што може да се работи и кои што може да се подобрат. Исто така, како што Ивана спомена, и ти благодарам навистина за прекрасното изјаснување.
Мислам дека ваквите изјаснувања, ваквите тестимонијали, што би ги нарекле, се многу важни. Не само да остане во овој затворен круг кај нас. Мислам дека сведоштвата на луѓето кои што се соочуваат со болест и оние што се со нив можат да допрат до сите луѓе. И на таков начин сите луѓе да се свесни со какви проблеми се соочуваат секојдневно и на таков начин да се вложат себе си каде можат да направат некаква помош. Дури едноставно некогаш и со разговор кој што честопати на сите нас не е неопходен. Секој може да го најде своето место во општеството. И со современиот прогрес на науката, вашиот живот, како што спомена Ивана, е многу продолжен и верувам дека голем дел ќе доживеат и длабока старост. Со пандемијата сите сме свесни дека не можеме да предвидиме кој колку ќе живее, меѓутоа она што е многу важно, општеството да обезбеди се што е неопходно за да се пролонгира животот на секој еден поединец, но и да се обезбеди квалитет на животот. Значи да може да функционира квалитетно во текот на целиот живот. Така што во секој случај се надевам дека оваа денешна дебата навистина ќе придонесе да овие проблеми допрат до многу поголем број на луѓе и дека навистина ќе се подигне свеста во вистинска смисла на зборот. Значи, како што споменав пред да почнеме, ние минатите години се вклучувавме со обојување на кабинетот во боите на ретките болести, со боење на рацете, но знаете како, тоа е само едноставно, да не речам пиар стратегија. Од наша страна не е пиар, сепак сме се надевале дека ќе има некаков ефект. Меѓутоа, многу е важно да се направат суштински промени. Се надевам дека во иднина и тоа ќе се случи и се случува, меѓутоа со многу поголем интензитет се надевам дека ќе продолжи во иднина. Ви благодарам уште еднаш на поканата и навистина ми беше драго што сум денес овде и што ги слушнав сите, особено Ивана, која што навистина имаше прекрасно излагање. Ви благодарам.